И луѓе, добро дојдовте во мојот нов клип, прв лут клип, како што најавивме, гледате во издание. Денеска ќе го снимаме првиот лут клип. Ако сакате вакви луди клипови да има на мојот канал, се повеќе и повеќе треба да ме поддржите, да ставите лайк и да коментирате. Како што гледате, имам визир, имам маски, имам ракавици, брате, имам све што ми треба. Денеска идејата е да одам на граѓаните во нашата убава република и во нашиот главен град, им поставам прашање дали имале сексуални односи изминативе 4 месеци, имало ли секс по дома, имало ли немало. Денеска ќе видиме и секако ќе им поставиме предизвик да прават чучњеви да викаат немам корона. Кој ќе се дере, ќе видиме. Јас да го ставам, но ми е топло. Се гледаме во клипот, уживајте. Девојчиња, добар ден. Дали имате 2 минути? Од Институт за јавно здравје сме правиме се анкета, неколку прашања, дали може? Зашто не носиш маска прво? Јадам. Треба да носиш, ако другарка ти ќе те казнат. Вака, име, презиме не ви взимам, заради тоа што ако нешто од прашањата не го исполните, сега почнам да ги пишувам, ќе треба да ви пишуват казна, така да. Дали сте имале контакт со заболен? Не. Дали некој во вашето семејство бил заразен? Не. Не, никој? Не. Имате ли дечко? Да. Не. Да. Дали сте имале сексуални односи изминатија 4 месеци? Да. Дали сте имале во мисионерска поза или во доги? Врска има тоа. Има врска во мисионерска, се пренесуваат повеќе. Каква врска? Од короната, има, од короната. Не запракава и не ти одговарам на тоа прашање. Озбилно сега. Ова е не, не знам, нелогично. Зашто е нелогично? Зашто не е логично? Логично ли е да седам на 40 степени на облечен, пратен сум? Значи секако имаме контакт близок, нема врска дали у која поза сме имале. Добро, варет, на тоа не сакате да одговорите. Не сакам, не. Дали вие сте имале изминативе од семејството некој? Заедно со семејството? Не. Не, не сте имале? Така, уште еден предизвик сега морам да ви дадам, заради тоа што треба да видам дали сте сериозно здрави. Правиме чучњеви сите тројца? Не. Озбилно? Значи, глупости са ова. Ајде, убав ден. Тоа е тоа. Чао. Господи, добар ден. Дали може минута само? Јас сум од Институт за јавно здравје и ментална установа, само да направиме 2-3 прашања заради короната. Не. Зашто не носите маска прво? Колку години имате? Јас? Да. 70. Знаете дека сте во ризична категорија, маски мора да носите. Ете така, браво, Бог чест турим. Ете така. Неколку прашања, извинете, но мора да ми одговорите. Дали сте имале допир со некој заразен? Не. Дали некој од вашето семејство бил заразен? Не. Значи немате проблем со ништо? Не. Дали сте физички активна? Да. Ќе мораме да направиме заедно 3 чучњеви и да викнеме заедно дека немаме корона и да видиме дали имате проблем со дишењето. Дишењето имам. Затоа 3 чучњеви ќе мора да направиме. Ајде, вака. Ајде заедно. Ајде, 3-4. Ајде, 1. Опа. Ајде уште еден. Опа. Ајде уште еден. Опа. Ајде сега викнете 3 пати, немам корона. Немам корона, немам корона, немам корона. Убав ден. Ајде, чао. Хала. Чао. Убав ден. Добар ден. Дали може само 2 минути? Од институт за јавно здравје сме ментално станова. Носите маски, зашто до сега само не ја носевте? Пазаревте, што правевте? Так, 2-3 прашања имам само да поставам. Морам заради отварањето на границите, верувам дека сте запознаени. Дали сте имале контакт со заболен од вашето семејство? Некој да покажал симптоми изминативе 4 месеци? Дали сте сопруг, маж и жена? Да. Дали сте сексуално активни овие 4 месеци? Извинувам, морам да поставам, морам вакви прашања. Во која поза најчесто сте имале контакт заради тоа што и тоа е многу битно? Вчера, за вчера. You're goddamn right. Не за вчера, за поза, за поза. Вие врз нејзе или... Не, не, не. Па, како сте имале односи? Па, вака нормално. Само се гушкат? Дома. Така, ворет, ќе ве замолам сега вака. Правиме тест, не знам дали сте видели на телевизија. 3 пати се зима воздух и се вика немам корона. Истото ќе го направам јас со вас. Прво јас сега да ви покажам. Доколку имате грчење во грлото ќе мора да се проверите. Значи вака. Немам корона. Немам корона. Немам корона. Сега сте вие. Немам корона. Немам корона. Немам корона. Ајде вие. Немам корона. Немам корона. Земете воздух, воздух, воздух. Немам корона. Ајде така. Ајде така. Да сте здрави и живи, убав ден. Се надевам. Ајде. Ајде убав ден. Чао, чао. Чао, чао. Реши математику, брате, вели шта е ово. Ајде. Презиме не прашувам, не е битно. Дали си имал контакт со заболен изминатија 4 месеци? Не. Не си имал? Дали си имал некаков
допир со другар кој што имал заболен? Не. Не си имал. А дали си физички активен, спортуваш? Од 1 до 10, нека, водно, нешто? Така, да. Добро, сексуално, дали си активен? Да. Морам да те постам на таа тема прашање заради тоа што изминативе две недели, знаеш бројките какви се, поради сексуални односи многу има проширено бројки, кажи ми дали си активен? Да. Колку пати неделно? Од 1 до 3, дали со различни особи или само со една имаш девојка? Да. Кои пози најчесто ги практикувате? Се извинам ако делува вулгарно, но морам. Свија на камера, друже. Те виде глуп. Јеби га, брат, седам тука како осамен црнец. Really, nigga? Едноставно не води. Дојде да се зезаме са. Прати ме. Прати ме са, шо ќе им правам. Дојдете на страна. На страна дојдете. Ништо страшно, ништо страшно. Да? Како се викаш ти? Мухаме. Поблиску да не вудри кола за тоа, дедете. Јас сум од Институт за јавно здравје, знаете ли што е тоа? Што? Институт за јавно здравје. Аха, да. А ментална установа? Знаеш ли што е тоа? Ментална установа е голубика што летаат? Да, знам. Знаеш, голубика што летаат. Зашто не носите маски? Ја заборив дома. Кај живееш ти? Дома. Ај, вака са, да ви постам ветри прашања и си одите, нема ништо страшно. Да, да. Може така? Може. Колку години имаш ти? 13. Чекај, он. Он не има 13. Ти? Да. 12, он 10. 10, вака се. Чеки. Дали одите во школа? Не одите? Не. Дали спортувате? Да. Трчате? Да. По никој ден од пат. Трчате? Да. А сексуално активни ли сте? Или сте мали за таа работа? Не. Мали сте за таа работа? Вака се. И јас со вас и вие со мене. Чучиње ми правиме 4 пати. И сите се дереме, нема корона, нема корона, нема корона. Ако можете да дишате после тоа нормално, се е окей. Ајде, да ве видам. Чао. Ајде, чучиње ви. Сите рацете напред. Ајде сега. До доле, до доле. Ајде. Опа. Ајде да ви видам 4 пати. 4 пати. Ајде уште еднаш. Ето, ајде сега. Немам корона. Немам корона. Уште еднаш. Немам корона. Уште еднаш. Ајде да сте здрави. Ајде шибајте. Ајде чао. Чао. Ајде фала пуно. Ќе може ли за секунда? Ставете маска. Јас сум од Институт за јавно здравје и ментална установа. Мораме да направиме анкета поради отварањето на границите. Неколку прашања. Неколку. Не сум полицајец, нема да ве казнам, но ве молам носете маската заради тоа што знаете каква е ситуацијата. Но само проблемот е што дали сите тоа го правиме. Еве ме гледате мене на 40 степени. Дали сте имале допир со некој заболен изминативе месеци? Дали сте имале некаков проблем со здравјето? Не. Не сте имале. Дали сте мажена? Не. Дали имате односи со некој друг освен вашиот маж? Не. Изминативе 4 месеци. Извинете, ама тоа се прашањата. И ќе мора да направиме 5 чучиња ви само заради тоа да видиме како дишете. Морам да видам заради тоа што морам да напишам тука. Не. 5 чучиња ви. Доставете ташната на страна, слободно. Морам. Ајде, барем тоа, барем 5 чучњеви. Ајде, со мене еден. Значи, одиме еден. Ајде. Еден, не е зезанција. Еден. Одиме два. Два. Три. Четири. И уште еден. Пет. Дали сега чувствувате нешто? Дали имате нешто? Јеве, јас пример се задишав. Дали чувствувате нешто во градите? Не, не, не. Ама мислам дека ова... Скрие на камера, ете ја камерата. Скриена камера. Брато, што да правам? Не можат сите со мене, едноставно кога ќе дојдам, не можат да ме одбијат. Не може да ме... A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of teen... Гази ми правам од старт. Не смеат, вака правам, брату. Не можам да дишам, гаси камерата. Гаси ја, гаси ја камерата. Дечки, се надам дека уживавте во ова лудо видео.
може би кој некого бе вулгарен, но ете дознавме колку дргјаните имаат сексуални активности изминативе денови и како немаат. Сакам да снимам ова пред вас да видите дека сум препотен заради тоа што изминативе неколку месеци сите сме свесни дека медицинските лица се повеќе и повеќе подложни кон коронавирусот и секојдневно носат, како што носев јас сега околу 1 час, а сум препотен, тие носат 12 сати. Сакам сите да ги поддржиме, да им се заблагодариме за нивната хуманост, за нивното дело и едноставно да бидеме сите поодговорни за побрзо да заврши коронавирусот. Ставајте лайк, ставајте subscribe, поддржате го ова видео за да има уште повеќе вакви луди интересни видеа, а Карпул Караоке ќе продолжува во недела на мојот Instagram профил, дознавате со кој. No phone calls, just text.